Властите го одложија вакцинирањето на учениците во основните и средните училишта за понеделник. Од Министерството за образование велат дека одлуката ја донеле, оти не биле навремено известени сите училишта, па така невакцинираните деца во училишната зграда ќе започнат да се вакцинираат од понеделник. Во Струмица нема недостаток на вакцината МРП. Од училишна медицина велат дека имаат доволно резерви на вакцината и според годишниот календар за имунизација ќе се направат анализи и стратегии како и на кој начин континуирано ќе се боцкаат невакцинираните деца. Лекарите се децидни дека ако сакаме да го вратиме колективното здравје како пред некоја година, ќе мора децата да не пропуштаат ниту една вакцина. Здравство прогласи епидемија на ниво на цела држава. Со тоа можеме да кажеме дека состојбата не само што не се подобрува, некаде почнаа првите случаеви некаде околу декември, веќе сме април, туку навистина се влошува и заради тоа мораше да се прогласи епидемија на ниво на цела држава, за да можеме да најдеме начин на кој што ќе можеме да ја сузбиеме понатамошната прогресија на болеста на морбилите. Болест која што е била ерадицирана во тек на 20-тиот век, сега во 21-виот век зборуваме за болест која што е болест која што е витално загрозувачка за малите деца, особено за малите деца невакцинирани. И е била искоренета, меѓутоа сега повторно зазема замав, а тоа е заради недоволна информираност на родителите, заради користење и читање на фејк вести, лажни вести, каде што вести што не се базираат на медицина базирана на докази, туку едноставно на медицина, воопшто не станува ни збор за медицина, туку на едноставно на некои си измислени вести. Со МРП во Македонија не се вакцинирани околу 22.000 деца. На Европската недела на имунизација министерот за здравство рече дека процентот на вакцинација со оваа вакцина е сѐ уште мал за да се создаде колективен имунитет и да се сузбие епидемијата на морбили. Досега со мали сипаници од почетокот на годинава заразени се 1060 лица. Минатата недела имало 120 нови случаи. Од Комитетот на имунизација велат дека се пријавени само две несакани реакции од МРП вакцината и тоа се очекувани реакции, како што е и покачената температура.